време на Илинденското восстание, селото Цапари представуваше еден од центрите на револуционерната организација во Битолскиот вилает. Тука идале и работеле повекеми на видни македонски војводи, се зафаќале и се решавале низа востанички акции и сражения, а за се тоа на својот нем, но сугестивен јазик зборува денес и споменикот што се наоѓа на сред село, посветен на илинденците и на цапарчаните борци од последната револуција на југословенските народи. Михајло Кукуновски од село Цапари е соговорникот и раскажувачот на оваа наша емисија. Тој ќе ни пренесе дел од она немирно време, кога Цапари не знаело за сон и починка, кога неговите жители наместо кон рало и мотика биле принудувани да се пружат кон пушки и патрони, за да си го сочуваат името и се она што на тоа наше име му припаѓа. Дојде наредба во 903 година да се секој да се спреми пушка и вишеци. Некој се пригодија, некој не. Имаше четворица луѓе. Нема пушки довол онај земено. Му се ветил некој турчин од Рамна, не знам кај бил. Дајте ми пари толку, рече, јас ќе ви дојдам со пушки, рече. И ти му дава пари. Еден ден пред Ѓурѓевден беше. Дават пари, утре ќе да дојте овде ново место, рече да земете пушките. Тој не пушки, дојде да каже битора на турците, на кавалеријата, на вилен место така и така. И на утрината на Ѓурѓевден, на ден Ѓурѓевден. Дојде од битора на кавалеријата, под село долу, кашо беше местото за пушките. Кој да луѓе по пушките, кој гледат кавалеријата по низ поле во спривни јастерот. Овие почнат да бегат прогоре. Говати еден во линијата, Петр го вика, го цепа. Овие уште тројца да бегат прогоре, еден го вати ја поцел онде кај една чешма, глата му што окол камен на камен, Гоша го вика. Сетако на Ѓурѓевден како бля народа црква, и почна да бега од село угоре во планината. Јас бегав, не други. Бегаме, ние се пикнем во коријата, а едни што зедо порака, калето угоре што зедо, таму тие што има пушки, се бија, цел ден се бија со турците. И сврши амуницијата нашиве и степа 13 миля и 20, 15 миля и степа тогај. И па тие в село шо бляха, и од куќа на куќа, баш бузок од ременчари, така ремене, кој шо знае куќиве, и затворија во една племена кај црцори ондека, некој 50-60 души, не знае кој кубја. И кој дојде се не, битола револуција стана, за востани, да кажам. Кој дојде револуцијата во битола, ето ден кавалерист, то грабинјање, дојде, каза на Астино, додека на големија, да кажеме, од тие че војската да се урните, че озгорне, че ти револуција стане битолна, че. И трубите за свирија се урна војската озгора. Тие шо бја сега затворниците и забра. И тера затвор. Еден го отепа под превалец. Аца го вика. Стија се и затворија затвор. И лежа, шо лежа затвор, не на колку време лежа, и забра дјарбирќи ти терат. И терат дјарбирќи. Тие шо бе постари некој по патот изумрија, некој тамо изумрија,
И ще останат само по-неко година след не дойдат тие. 90 дена и терале пешки. Тие ще останат, че дойдат, кажва тие. Е, сетне на Петроден. И на неделя беше пред Петроден. Георги Сугарите беше, в малата наша беше. Научи е турците, некой шпионаж му каза. Научи е турците да има Георги Сугарите цапари. Одма да осърди са селово. А рома, ако научи е тие, повейна прогоре, в Кория. Повейна в Кория прогоре, е ни задал десно, да ви задал влево. Е, поп имаше, дебел беше, не можеше дойд и следал продул в река. Во реката слегов. Слегов во реката се бија шо се бија со турците таму, сврши емуницијава нашиве, сврши емуницијата и ватија живи и степа таму, корни му бради, мустеќи корни му таму и степа 10 мина. Това и степа. То се сврши. Сетне 3-4 дена беше пред Крстоден. Имаше во Пелистер 97 души кумите бија. Ко научија астероводи, турците имат кумите горе, пуши 16.000 војска околу-наоколу вака да и заобиколат Пелистер го да ја тепа. Е, беше се тепа, се са бајлето, ко одија прогоре да му носа леп на горе, видо турци горе оздола идат. И ко видо турци оздола и отворија палба. Отворија кумите го, 97 души бија. Се бија шо се бија, цел ден се бија. И најсетне, квичеринката, ко зајде сонце, сврши емуницијата. Ко сврши емуницијата, и почина со камеја да се бијат. От пузиците врле со камеја, тие лази турците по стените вака, тие врле со камејето. Ко се замрачи сетне, видовате от тивата живи, и почна, војводите му рекоа, бегајте че кој како знаете, рече. Кој излегал се на отпузиците, се измеша со турците, вака се измеша. Се измеша со турците, кој отстена панна сотепа, кој ја тепа турците, кој ранет беше некој, кој остана жив, си дојдел в село, нојта. Тие што са нагоре, кој ранет и кој отепани, се не наутрината ко собдена, астерот тамо што беше, најдел некој ранет, до го дотепа. Е, астерот сурна долу се на ден там. Сурна долу ден там, ојде од другиот ден, стеланиве се да си барат кој син, кој татко, кој едно друго, да си барат. Најди двајца, тори еден оттаден, со камен од да страна, некој и сам бил со камен, ќе го страня. И така, и сетни ме стрико јас, еден брачен мој, 18 години беше, колего вика. Помина пред портата наша, тој еден, од десна страна беше каменот, од лева страна беше тој торен. Имаше една мајка стара, ко викна и че излезе море стара мајкорче да го видиш, че твој внук, рече, та слепа беше чора. Јас се зедов за раменци, ела бабо, реков, да го видиш, внука ти, реков, та го граби. И однесна црква и закопа. Михајло Кукуновски во виорот на илинденските борби бил уште недозреано момче и формално не носел пушка в рака, ниту пак и припадјал на некој од востаничките чети што шетале и се бореле низ овдешниве планини и суводолици. Но сепак, матежот на времето го талкаше и него тамуваму низ суштината на настаните и во својата се уште негибната психа тој ги пластеше тешките впечатоци на животот и првите сознанија што кај него ги создаваа поимите на борбата и на слободата. Меѓу сите тие настани и впечатоци, осеќавањето на Михајло Кукуновски најпотресно е забележено клањето на неговите блиски и пријатели во Грција, кога не можеше ништо да стори за да го спречи тоа нечуено недело, кога не можеше да биде ништо повеќе освен нем, вџашен свидетел на ужасната смрт на своите соселани. година, 906 година беше. Есента, како шојдеа тужери од Солун, со пари ќе му дадеа по 5 лири на човек, да свој да си платят парите во Катерином.
Е, ойдаме сега Катерино есен, така Митров ден, по Митров ден, кой беше. Ойдаме Катерино, работаме, зимата ще работаме. На 12 февруар по стари календар дойдо во еден синур, шо бил се, Петро Манасец се казваше тој синурот, имаше тамо две манги и на квечерина дойдо тие грците, врза рамо со рамо, јас таткото, овој синот до мене, другиот татко, другиот син, тројца татко и тројца синови. И врза рамо со рамо вака. И седна пред колиба вака и се иседнали, клама околината од вратот, за коли го. Крвта прска на детето, пиштат. Детето го сават, го земат другиот татко и не го заколват. Тројца и закла. Еден па Симче се го вика, му наведе вратот и во плештите го издупија со камите, стана четворица убити тува. Имаше 20 други неѓимнати и ја отресаа децата, тие од таткој му, овие отепаните, шо биа отепани, отепани, веќе, заклани. Ајде се, кај нас кидат во други синур беме, далеко беше, кожамите беше далеко. Дојдо на полноќ, на полноќ дојдо, ете има душеден жив, омодека, не го викнем его да знаете ја. Само јас сум жив и еден битола и овој. Остам други си изумреа. И кога дојдо у колибата, тројца биа врзани и врза, рамо со рамо, и врза. И кидат сега на другото колипче. Овој врзани ти остава, кога кај чешмана, да не се бунат тамо да се видат врзани. Дојдо на колипче тамо, двајца биа и едно дете. И врза рамо со рамо. И терат се и замешава во врзаните. Ајде се кај нас кидат на колибиве, четири колибиве на место. Врзаните ја оставаја во надолиште долу. А па тие дојдо грциве, кај колибиве наши. Ајде рече, излегвајте рече. Чој ме рече до село, но нека рече, ќе дојте, ќе ојме тамо и ќе се дојте рече. А на мене ми текна, реков. Овие ше и врзваат, реков, рамо со рамо, реков. Не се зарно, реков. И јас се обум на Вјасина. На Вјасина се обум во пинчијата, гунчето на рамо вака, и да го од колиба. Кај врзаните. И за, реков, ќе бегам, реков, од... Да не ме оневат и мене. Он ми се пушат грците, по грчи мене, по пажаќе гамото, мана фургарија, ќе ми кара мајката мене. И аз никаде ревнода, реков. За затилок мене ме дошло во врзаните. Кај стрича имаш и врзва. Е, и врзат ја и стегна с ортомите. И сега чудат, одгоре вака беше местото, кај другите, кај врзаните, и замеша со врзаните заедно тамо, што биа во дерето. Сега имаше на колиба други, и на колиба друго имаше 20 војче имав тамо јас, и 20 други браќа биа колибата, врзаните ја остаја по нас крае, ојдат ја и врза, четворица да рамо со рамо и врза. И дојшто се на врзаните, оздолога, и пикна в колиба ситичките. Пикна в колиба, му бара ножија, сатови, пари му земат. И изваја пет мина сега надвор, врзани, рамо со рамо. И врзана, и му викна, ди сечат, со ножоите, ди сечат. Му се скрши еден нож, че шкелено му скрши, око беше тој пусти нож. Му се скрши, пуја и дек, че курја, че сечира, че кај имате, ја најдо сечирата до колибата и со сечирата изтрупија петте мина. Изтрупија. А ја се бе двајцата ќе вадат, ќе шо бја во една колибче врзаните вака, шо бја двајцата, ќе вадат, ними ти тепат, а рома не, не мога најдо пушто ноже. Кој да како вака, ја сврти раката, тек на ортомата, ја преј по ортомата, ама пак врзани рацете, само еден да се одделат. И кога ти излават, кога од вратата, вуф, во дерето. Побегна во дерето тамо и тој гр-гр-гр-гр пушките по ними не ја удрија. Еден понапред побегна, други поназад остана, се најде горе, долу, полу, се најде еден со други. Се одврза и право одат Катерино сега да кажат, да учумат, на турците да кажат. Ко чуме ние пушките ме, каршите близо ме ние. И воја на децата, брео, бујте се, реков, оти реков, овие ќе тепаре овие луѓе. Е, бари, шо му чина да ќе ти тепам? Брео, бујте се? Не. Ко чуме пушките, и јас ко шо бев со гунчето, ја летнаме да бегаме, снег, турва. И на педа снег имаше врнатвам. И
ние деца да сите по мене. Кој обувено, кој босо. Бегаме, бегаме во едно дере, закачиме во едно место, така, кришно место. Децата плачат. 9 години дете беше едно. Ето во Америка тоа е така. Кога одјаме во едно место така, јас тоа гунчето го послав на снегот, се собраме 6 деца, така, купче се собраме. Кога слушам, аз говорим, тупото поем брек, трча нешто. И ние, еди, контакът, еди, контакът, рако му ти гърсите пак по нас, децата да ни отепат. Е, кога дойде 500 по нас, дойде 500 по нас и па се собраме децата ние. И го лягунчо да се тишти ме лака, волци вият по планието корна. Имаше едно колипче тога над нас, ойте, реков, ти, реков, ойте тамо, реков, за да видите ли се земени, реков, тие двайчета от колипчета ли не, и да дойде да ни кажете. Кой да тамо, земени се рече, две деца нашите тамо в колибата. И се собраме, ние 8 деца се собраме в колибата, се греме лака на живо жарица, да се тиштиме, се плачиме. Кој за татко, кој за стрико, кој за нуш. И сега на врата кламе, по еден стража се менуваме, да не дот грцаме по колиби и да ни тепат децава. И едно дете беше од Гатео, беше едно во Охрид сега. Тоа стража излезе на врата, а врене рече грците, рече ни сема, мајка да рече не рече, ќе ни отепат, рече изнес. И аз не видам за право, беше обзорено малце пропелено. И ко чувеш така, ко шуме до врата, гунче да кажа, тие седом деца по мене, бегаме, дојдаме до едно долиште долу, кој ни пречека на река, голема пелика се кажа таа пуста река, реката треба да се цапат, ама дрво и камен носи, врби тркалат реката. Е, ојме сега ние, право Катерино име, кој идем на Катерино, над Катерино, кој шо казали на турците, оти така и така се напре катастрофа. Ете го астиро, турците оздола идат и пречакаа нас за 8-те деца во ливањето. Ај ми велат, ти еден брачен мој обитоле тој. Те се вратите да не кажете кај се отепани луѓето. Ама не фенди море, аз на колена паднав. Немојте да сторите јазда, како ние сме уплашени, ние сме главни, како било уморени. Ај се прогорија по турски, ај бегајте рече. Ојдаме Катерино и најдаме тие двајцата што куртулија. Ние плачи, тие плачи, кој за татко, кој за вујко, кој за стрико, плачи ме. И така, е, астирот ојде горе сега, да видат кај се втепани. Го зема ножот, скрше наука беше до ножа, ја там. Го зема ножот, подојсалат на Беледија, у Катерино, кај турците таму на судот. И другиот ден сега нас суд ни вадат сега. Какви пушки имале, какви капи, какви опинци, тие го ми рече. И пушко, или тој ножот, кладе на маса да окрвајам се тој ножот. Е, ни спита така, како што ни спита свите. Ај, другиот ден се ни забраја по стража. Ојдаме во едно село на вечерта, Колендро се кажеше. И од таму ни дојсо, до Битола ни дојсо по стража. Тој имаше да кажа јас. Тоа имаше да го каже Михајло Кукуновски од село Цапари, денес мирно и трудбеничко село, во подножијето на Пелистер, покрај кое тече брзоплетата студена Цапарска река, село што е свртено кон себе си кога станува збор за екзистенција и секојдневен поминок. Тоа како да продолжува да го раскажува и скромниот споменик поставен на сред село, каде што ќе помине патникот намерник и ќе се запре пред тој сирово изделкан камен, за да ја разбере, за да ја сети, за да ја понесе во себе судбината на сите оние цапарчани што во метежните времења на Илинденското востание останале со лицето свртено кон земјата, кон истата она страдна и намачена земја, од која што со својата смрт направија историја.